Иницијативата на ВМРО-ДПМНЕ стигна во собрание. Координаторот на пратеничката група Никола Мицевски со папката во раце соопшти дека и официјално ја доставуваат во законодавниот дом, за која се собрани нешто повеќе од 650 подписи. Тој очекува иницијативата да го помине собранискиот филтер и, како што рече, се надева дека председателот на собранието Тала Џафери нема да бара начин да ја оспори. Мицевски вели дека на неа стои името Република Македонија, бидејќи, како што вели, по тоа име е склучен договорот со Бугарија во 2018 година, но на дописот со кој ја доставуваат иницијативата е употребено уставното име Република Северна Македонија. Вели дека очекува поддршка и од пратениците од мнозинството. Се надевам дека председателот на собранието нема да користи некои негови познати методи и дека уредноста на иницијативата ќе биде утврдена и истата ќе почне со процедура во собранието. Ајде да дозволиме да помине, затоа што навистина внимававме и со самото прашање и внимававме на кој начин ќе биде правно, формално напишана и доставена до собранието. Доколку не го помине првиот филтер, се надевам на свеста на пратениците од владеачкото мнозинство, затоа што гледаме дека владеачкото, не сите пратеници од владеачкото мнозинство гласаа и за францускиот предлог. Од СДСМ велат дека собранието ја има само улогата да ја утврди уредноста на иницијативата, но истовремено повторија дека референдумот не е во интерес на државата и граѓаните. Мартин Костовски, пратеник од оваа партија, сепак немаше одговор. Каков став ќе заземат, доколку иницијативата сепак помине во парламентот? Дали ќе повикаат на бойкот или граѓаните да се изјаснат против? Оние активни, пасивни блокади се одлика за страшливото однесување на ВМРО-ДПМНЕ предводено од Христијан Мицковски. И ова иницијатива ја цениме како единствено кукавичко јајце пуштено во јавноста, се со цел да се сочува удобната фотеља во Белата палата на Христијан Мицковски и малата група послушници што се околу него. Знам дека неконзистентноста е одлика на опозицијата. Се надевам искрено дека проевропските сили во ВМРО-ДПМНЕ внатре ќе почнат да доминираат, се со цел да биде добро тоа не само за ВМРО-ДПМНЕ, туку и за целата држава. По доставувањето на иницијативата во собранието, председателот Џафери треба да ја достави до председателот на Законодавно-правната комисија и матичното работно тело, кои потоа во рок од 2 дена треба да достават мислење за уредноста на иницијативата. Доколку се утврди дека таа не е уредна, за неа треба да се расправа на првата наредна седница на собранието. Досега голем број пратенички групи се изјаснија дека се против референдумот.